civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Колку се придонесува од сите обществени чинители во промоција на европските вредности и мултикултурализмот? Па прво би сакал да кажам дека европските вредности се многу важни, не затоа што тоа го бара од нас Европската Унија или предходно НАТО, пред да се зачлениме нели во евроатланските интеграции, сега во пресрет на почетокот на преговорите, туку се пред се важни заради нас, за да го направиме нашето општество да биде стабилно, демократски уредено, модерно, развиено. Секој во доменот на неговите надлежности или во доменот на неговите активности, зависи кој на своја, на која позиција се наоѓа, е должен да прави максимум за прифаќање и споделување на европските вредности во нашето секојдневно живење како стил на однесување, како вистинска вредност. Впрочем, делот или најголем дел од европските вредности се прифатени во нашата земја уште со донесување на Уставот на Републиката и тие се еден вид темелни вредности на уставниот поредок, но секогаш треба да се работи за нивна операционализација, нивно оживотворување, за граѓаните да ги почувствуваат бенефитите од едно демократско, недискриминирачко општество во секој поглед. Велес како мултиетничка општина во која доминантно живеат припадници на македонската етничка заедница, но општина во која живеат во соодветен проценти припадници на бошњачката заедница, на албанската, на ромската, на турската заедница и на останатите, гради посебен однос кон прифаќање на мултикултурализмот и градење на посебни односи за негување на културата, традициите, обичаите, јазикот на сите заедници. Тоа ни е особено важно и се обидуваме тогаш кога е пригодно и во секојдневното действување, особено кога се големите празници на помалите етнички заедници, на соодветен начин да се вклучиме, да ги поддржиме во организирањето на нивните активности кои се многу важни пред се за нив, за нивното чувство да се чувствуваат како равноправни во нашата заедница, затоа што сите ние се раѓаме како едноставни човечки суштества и треба да го ги третираме сите луѓе како еднакви меѓу себе. Може ние да се разликуваме според својата боја на кожа, етничка, верска припадност, социјална припадност, полова припадност, но пред се ние сме луѓе и затоа ни е важен секој припадник на заедницата и присуството во заедницата на припадници на различни етнички заедници секогаш треба да се смета како богатство, како предност, а не како хендикеп или евентуален проблем во секојдневното действување. Каква е соработката меѓу локалната власт, граѓанските здруженија, медиумите, граѓанките и граѓаните за активно учество и заедно вклучување во носење на одлуки на локално ниво? Велес со години наназад е една од најтранспарентните општини во нашата земја и општина која и прва во нашата земја воведе некои демократски практики на донесување на најважните документи кои ги носи Советот на Обштината на предлог на градоначалникот, иако тоа не е законска обврска, на демократски начин преку правење на јавни насправи, кои сега модерно се нарекуваат форуми на заедниците. Тоа е една голема придобивка и ние не одстапуваме. Например, буџетот на Обштината и програмите, иако не е законска обврска, ги носиме во две фази. Прво во нацрт верзија, па правиме јавни расправи, дебати, за да ги слушнеме размислувањата на сите засегнати страни, без оглед дали се работи за граѓанките и граѓаните кои живеат во урбаните и местните заедници или за тие што се организирани преку граѓански организации, во спортски клубови, културно-метнички друштва, во институциите од областта на културата, образованието и здравството, и тоа се покажа како многу добра пракса,
прв пат го почнавме многу одамна, кога предходно бев градоначалник после 2000-та година, со подршка на Фондацијата Отворено Обштество Македонија, и мило ми е што тоа како пракса го презема и други општини во нашата земја. Тоа е вистинскиот пат, ние мора да создадеме услови да ја демократизираме власта, не само во носењето на одлуките, да создадеме услови да учествуваат што повеќе граѓанки и граѓани, туку тие да учествуваат и во контролата на извршувањето, на практикувањето на власта од страна на градоначалникот и советниците, кога зборуваме за локално ниво, затоа што граѓаните и граѓанките, како данични врзници, имаат право секогаш, во секој време, да знаат каде, колку, како и зашто се трошат нивните пари, како пари на даночни обврзници кои се слеваат во буџетот на општината, затоа што ние ја имаме добиено довербата во нивно име да ја водиме општината во тој 4-годишен мандат. Велес беше многу познат и по силен ангажман на граѓанските организации во битката за здрава животна средина пред повеќе од 15 години, кога на моја иницијатива ја формиравме и така наречената зелена коалиција, водеќи ја битката против топилницата во партнерство со најсилните еколошки граѓански организации со еколошки предзнаки, тие кои се грижат за здраво поколение. Тоа беше многу голема битка, кога успеавме да ја добиеме. Некако граѓанските организации, имам чувство дека тогаш го доживеа врвот, пикот, и после тоа дојде до некое олабавување или спростување на активностите. Слично нешто се случува и во областта на информирањето, на работата на локалните средства за јавно информирање. Порано беше сепо, инаку кога не беше толку големо влијанието на социјалните мрежи во нашите животи. Во меѓувреме згасна единствената локална во тоа време радиостаница Радио Велес, има две локални телевизии кои за жал немаат информативна програма, значи приликите се многу изменети, меѓутоа тој простор на некој начин го превзема порталите, социјалните мрежи, се направи некоја компензација во начинот на известувањето на граѓаните за тоа што се случува во општината, но како и да е, сите ние, без оглед дали се наоѓаме на некои позиции, дали сме припадници на граѓански организации, сме членови на Советот или извршуваме било кои други работни задачи, сме должни да работиме на европските вредности, на негување на основните принципи на мултикултурализмот како темелна основа за добра иднина на нашата заедница. Колку на локално ниво се спроведува стратегијата Едно општество за сите, особено во делот наменет за локалната самоуправа? Па, ако зборуваме од аспект на локалната самоуправа, значи ние се обидуваме да не ги делиме граѓаните по ниједен основ, да ја градиме општината да биде мајка за сите, а не за едни мајка за други маќеа, да ги трошиме средствата и да ги планираме проектите и активностите спрема тоа каде е најпотребно да се вложат средства, кои се најприоритетните проблеми на граѓаните без оглед на нивната етничка или верска припадност, без оглед на критиките на кои наидуваме. Јас тоа ќе го илустрирам со неколку примери. Во последните 2-3 години најголемите капитални инвестиции во општина Велес со поддршка од централната власт се случија во населени места каде што живеат припадници на, и тоа би рекол во 100% износ, број припадници на албанската и на бошњачката етничка заедница. Имаше одредени критики и коментари, прво затоа што тие што живеат во градот, тие капитални инвестиции не ги доживуваат како инвестиции за нив, затоа што не ја користа таа инфраструктура, не ги доживуваат како зафати кои успешно ги реализирала општината, градоначалникот и Советот. Меѓутоа, јас упорно обстојувам на ставот дека
кога ќе ги гледаме по приоритет работите, поважно е да однесеме водовод во некое селско населено место или да направиме асфалтен пат, затоа што е тоа поголема важност отколку некоја друга инфраструктура која треба да се направи во централното градско подрачје или во поширокото градско подрачје, дека и тие луѓе што живеат таму заслужуваат да имаат чиста здрава вода за пиење и да имаат асфалтен пат по кој нормално ќе можат да стигнат до своето место на живење. Дали и на кој начин работи локалната комисија за односи меѓу заедниците? Кога се донесе законот за локална самоуправа, во законот се востанови да има и после тоа добивме инструкции во статутите на општините да се основаат комисии за односи меѓу заедниците со задолжителна обврска, тоа задолжително да се стори во општините каде што повеќе од 20% живеат припадници на немнозинските етнички заедници, за другите општини не беше задолжително, така да во општина Велес, иако не е формирана, не постои таква комисија за односи меѓу заедниците, мислам дека ние негуваме баш добри односи помеѓу заедниците, без оглед што формално правно не постои таква комисија. Дали некогаш општината била подложена на сајбер напади и хибридни закани? Сега точно не знам како можеме да го дефинираме тоа. Не сме имале, мислам, говорот на омраза е широко распространет. Не сме имале вистински хакерски напади во смисла некој да ни ја сруши веб страната на општината, со исклучок на проблемите кои се случуваа во текот на изборната кампања, кога јас како кандидат бев изложен на жестоки напади со говор на омраза од вработени во општинската администрација, кои беа лоцирани, беа одземени лаптопи и мобилни телефони, но затоа што има мал број вработени во таа служба во Министерството за внатрешни работи во Централата во Скопје, се уште не е направено вештачење на запленетите апарати, да речам, уреди телефонски и лаптопи, а тој службеник се уште е вработен во општинската администрација. Сум бил изложен на жестоки напади во неколку наврати, бидејќи имаше и закани со по живот. Го пријавувавме тоа во службите во Министерството за внатрешни работи, правев консултации во јавното обвинителство, но за среќа не се случиле некои конкретни закани по мојата лична безбедност, освен што тоа се завршува на вербален начин, но имам чувство дека политичките партии во недостиг на идеи како вистински да се спротистават на активностите и да парираат со алтернативни визии, идеи, проекти за да го привлечат вниманието на гласачите, се обидуваат со девалвирање на тоа што се работи, со недолични изрази на омалуважување, со говор на омраза, навреди, закани и уцени, тоа да го прават оркестрирано на социјалните мрежи. Често пати нашите објави на официјалната општинска веб страница се изложени на таков инструментиран напад. Велес всушност е познат и по тие работи во светски рамки, не само на локално ниво и на ниво на земјата, но се обидуваме да одолееме. Јас мислам дека граѓанките и граѓаните на Велес имаат висока политичка култура и можат да проценат што е вистина, а што не, и за сега можам да кажам дека успеваме да се справиме со тие закани. Користам прилика на крајот да ви честитам за одличниот проект, на тоа што работите на промовирање на европските вредности. Сакам да кажам дека до максимум ќе се вклучам додека сум градоначелник во нивното промовирање. Се надевам дека тоа ќе биде случај и после тоа во следниот мандат, затоа што мислам дека е тоа многу важно и дека е тоа
еднината за изградба на една вистинска демократска држава или на едно вистинско граѓанско општество во кое сите нашата земја ќе ја чувствуваат како своја татковина, без оглед на тоа дали се македонци, албанци, турци, срби, власи или останати, дали се православни, христијани или се муслимани, без оглед дали се машки или женски, каква е нивната сексуална определба или социјалната структура, сите ние имаме право на живот и должни сме заедно да ја градиме нашата земја да биде убаво пристојно место за живење. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.